Денеска во фабриката Брако во Вела Стопанската комора на Македонија одржа пресконференција на која се презентираше брошурата Македонската економија во тековниот период и во пост-COVID-19 периодот. Денеска во компанијата членка Брако, директорката на дирекцијата на Сдружение и регионални комори Татјана Штерјова нагласи дека состојбата со економијата не е толку драматична како што се предпоставувало во првите месеци во кризата. Кризата на површина донесе, односно извади, и некои од тековните структурни прашања, односно долгогодишни системски отворени прашања, кои што со себе ги носи македонската економија, кои што помеѓу другото го вклучуваат и прашањето за еден негативен тренд на деиндустриализација, со кои што се соочуваме во изминатите три децении, кои што е проследен со влошување на составните елементи, односно факторите, кои што го влијаат националниот БДП, а истовремено и со една непостојаност во креирањето на економските политики. Извршниот директор на компанијата Брако, како и подпредседател на Стопанската комора, Кочо Ангјушев, во своето обраќање потенцираше дека брошурата има за цел да укаже на начините и можностите како економијата да се справи со сегашната состојба. Индустриализацијата беше запоставена во последниот период и оттука, значи, првата точка што ја викаме инвестиции. И тука, значи, поддржуваме да државата и понатаму продолжи во рамките на Законот за државна помош, Законот за финансиска поддршка на инвестициите, сите онија фондови за поддршка на инвестициите и иновациите, да и текако, значи, изголемат средствата во своите буџети, бидејќи тоа цениме дека ќе биде излез од кризата. Инаку, како што се вели во брошурата, визијата на Стопанската комора е да имаат што поголем број конкурентни членови кои што ќе работат глобално, а истата работи во функција на незините членки со цел да направат поголем профит.